странец кој е во брак со лице од Република Северна Македонија најмалку 3 години, до поднесувањето на барањето законски да престојува најмалку 1 година во Република Северна Македонија и тоа непрекинато, да има обезбедено стан, средства за екзистенција, против него да не се води истрага, односно кривична постапка, и исто така да не е осудувано на казна подолга од 1 година ниту во земјата од која доаѓа, ниту во Република Северна Македонија. Thank you.